Нов ден, нов доказ дека власта сака да ја задуши слободата на говор и да воведе цензура со неуставната резолуција. Пратеникот на ДПМН, Бојан Стојановски, синоќа во интервју на Сител телевизија, потврди се она што го говориме цело време. Фалејќи ја резолуцијата, Бојан Стојановски вели: "Ова е добро за медиумите, бидејќи ќе се санкционирало ширењето на вистини во јавноста. Они да бидат тие кои ќе оценуваат што е вистина, а што е лага. Ја видовме нивната вистина преку секојдневните дефокусирања со лажни вести." Значи, Стојановски потврди дека неуставната резолуција не е насочена само кон осуда на опозицијата, туку и кон медиумите, заради темата мигранти за пари. Што е следно? Кривични пријави, прогон, декрет, забрани за медиумите да објавуваат вести кои не одговараат на власта? Слободните медиуми се клучна алка во секое демократско општество и обидот на нивно замолчување е дело само на авторитарен режим. Сите што ја критикуваат власта ДПМН ги прогласува за дезинформатори. Ова е режимска матрица каде секоја критика се толкува како закана за државата. Нема да ви дозволиме. Правдата ќе победи.